Се наоѓаме во село Бистрица, каде што е главното основно училиште Крсте Петков Мисирков. Тука ни директорува директорката, која што треба да води грижа за училиштето и за другите подрачни училишта кои што таа ги менаџира. За жал, и ова училиште е на свој начин руинирано. Ќе ви покажеме дел од дворот. Натре опремата е руинирана. За жал не можеме да влеземе натре, бидејќи е затворено училиштето сега, но сакам да упатам порака да стане од нејзината мека фотеља и да почне да оди по подрачните училишта и да почне да работи, да ги реновира училиштата заедно, рака под рака со градоначалникот Коњановски и 31 советник од општината Битола. Срам да ви е, брука сте, ги оставате учениците по селата да учат во најмизерни услови. Не е ни многу поарно ни во градот Битола, како низ цела Македонија. Значи, ние се чудиме зошто образованието пропаѓа, зошто младите, поготово млади брачни парови, заминуваат од Македонија. Затоа што преку глава им е да ги пуштаат своите деца во руинирани училишта. А да не зборувам за образованието, колку е руинирано во последни 35 години. Благодарам за вниманието, ќе продолжиме со нашите информации.